Во општина Чешиново, Облешево, традиционално веќе 42 години поред се одржуваат и линденските спортски игри, турнир во фудбал, шах и велосипедизам. Отворањето на линденските спортски игри ќе се одржи утре во 17:30 на игралиштето во Чешиново. Ова година учество ќе земат екипи од повеќе општини: Чешиново, Облешево, Зрновци, Коджани, Карбинци, Штип, Пробиштип и Кратово.